Викендов се очекува да бидат договорени последните технички детали од договорот за добро соседство и соработка помеѓу Македонија и Бугарија. Од интерес на Бугарија е да и помогнеме на Македонија во евроатлантските процеси, а договорот за добро соседство е од исклучителна важност кој мора да се подпише, вели бугарскиот премиер Бојко Борисов. Според Борисов, историјата треба да се остави на историчарите, а поважна тема за разговор е Македонија во Европската унија и НАТО. За Македонија се разбира дека договорот за добро соседство кој очекуваме да го подпишеме во август е многу важен. Треба како најблизок сосед и народ да ги оставиме историчарите да се расправаат, но поважна е темата Македонија во НАТО и Европската унија. Во отсуство на конкретни детали, спекулациите во јавноста во Скопје и Софија предизвикуваат доза на недоверба, коментираат дел од аналитичарите. Сепак, потегот на Македонија да ги подобри добрососедските односи и да се обиде да реши отворени прашања, се оценува како позитивен исчекор. Е добро и за двата народи, и за етничките заедници во Македонија, и за бугарскиот народ, и за дипломатите, и за политичари да се воспоставят една за секојаш да се решат овие проблеми, да се надминат поранешните фрустрации, сите оние символи иконографски да се третираат како заедништво, како поделба на вредностите и конечно заедно да се помагаме во евроатлантските интеграции. За делот поранешните дипломати пак се гази на тенка линија. Меѓу Македонија и Бугарија мнозина знаат, сите фактично знаат дека има сериозни отворени прашања, има бугарски историски синдроми кои де факто игнорираат, според кои се игнорира дека постои македонска нација, дека постои македонски назок и слично. Опозицијата во земјава го критикува премиерот Зоран Заев, барајќи да објасни што конкретно договорил во Софија. Остри критики за содржината на договорот има и во Бугарија. Обвинувањето од тамошната опозиција беа упатени на адреса на премиерот Бојко Борисов. Поранешниот шеф на државата Плевнелиев во интервју со бугарската национална телевизија вели дека во Македонија се води идеологија на манипулирање на историјата, но сепак според него врвен приоритет на Балканот е мирот и европската перспектива. За мене нема повисок интерес од тоа да има мир на Балканот, бидејќи тоа е наш заеднички дом. За да има мир на Балканот, Бугарија треба да покаже европски пристап, бидејќи европскиот проект е сојуз за мир. Бидејќи европскиот пристап е базиран на вредности за мир, граѓански права и слободи. Вели Плевнелиев и смета дека секој кој ќе го обструира подпишувањето е под влијание на Москва. Подпишувањето е најавено за идниот месец на 2 август, најверојатно во предпладневните часови за време на честувањето Илинден. Веднаш потоа нашата делегација заминува во Црнагора на самитот на Јадранската повелба, каде Македонија како кодоматин ќе го пречека американскиот подпредседател Майк Пенс.